Со само една турба во раце, во која го спакувале целиот свој живот, и лјадници украинци брзаа да заминат од завојуваните подрачја во обид да се спасат од војната инвазија. Со солзи во очите и со денови без храна, учено се обидуваа да ги спасат своите семејства и да ги донесат до безбедна територија. Забула кога ја јила. Заборавив кога јадев последен пат. Исплашена сум, но морам да продолжам да одам. Бројни бегалци од Ирпин, последната надеж за спас од војната, ја гледаат во хуманитарните конвои со кои последниве неколку дена заминуваат украинците. Има многу луѓе кои останаа во своите засолништа, немаат вода, мобилна мрежа, газ, ништо, а русите им ги оштетија и телефонските врски. 53-годишниот Јури Бушински и неговата сопруга од Ворзела раскажуваат за ужасот кој го поминуваат од почетокот на руската инвазија. Вели дека во неговиот шелтер центар биле убиени тројца луѓе од страна на руските војници, а биле директно нападнати во нивниот дом. Во 14 дни проседил тука. Останавме 14 дена во засолништа. Беше многу страшно. Три лица беа убиени во нашето засолниште од руси. Тие пукаа во луѓе со автоматски пиштол. Фрлија шок бомби и првите тројца кои се обидоа да избегаат беа застрелани. Окупаторите дојдоа кај нас и беа спремни да пукаат. Имавме среќа што јас прва излегов во случај маш ми да отидеше прв ке пукаа во него. Ние одзедоа куќата, автомобилот, документите. Сега треба да го започнеме нашиот живот од почеток. Преживеавме работи кои никогаш не ги доживеа во мојот живот. Одвоените действија во Украина досега во сите други земји за солништо побарале повеќе од 2,3 милиони лица, од кои повеќе од 111 000 државјани на трети земји, соопшти Агенцијата за миграција на Обединетите нации. Полските погранични служби објавија дека од почетокот на војните действија во Украина на 24 февруари до денеска во Полска влегле 1,43 милиони бегалци. Само во текот на вчерашниот ден тоа го сториле 117 600 лица.